Такова криминално злосторничко сдружение на власт има само една идея. Како да украде што повеќе пари од народот и да ги префрли на сметки надвор од Македонија. Затоа денес велиме доста е. Доста е изнесување на нашите пари надвор од Македонија. Нивните идеи во политиката секогаш биле само ветар и магла. Лага е дека сегашното злосторничко сдружение на власт ќе обезбеди минимална плата во државата од 14.000 денари на крајот на мандатот. Ја копираа и токму оваа мерка од СДСМ. СДСМ и коалицијата за живот предводена од граѓаните вели дека на крајот на мандатот кој што вие ќе ни го дадете нема да дозволиме ниту еден човек во државата, ниту еден вработен да има минимална плата под 16.000 денари. Во секој семеен буџет годишно ќе се слева по уште една плата преку проектот за враќање на данокот на додадена вредност од 15%. Предвидуваме намалување на трошоците на секое семејство, се со цел повеќе пари да има во секој семеен, во секој семеен буџет. Сите столбови од нашиот план за живот во Македонија предвидуваат враќање на парите назад кон граѓаните. Така е и кон земјоделците. Предвидуваме минимум 640 милиони евра во првите 4 години за земјоделски субвенции кои што ќе бидат навремени, кои што ќе бидат редовни и кои што ќе бидат наменети за вистинските земјоделци. На 11 декември ќе заокружиме број 4. На 11 декември ќе одбереме живот во Македонија.